Очигледен е фактот дека пандемијата со COVID-19, која започна пред околу 9 месеци, не одмина ниту еден сектор, почнувајќи од кафичите и угостителските објекти, туристичките агенции па до такси превозниците, им го скрати лебот на сите. Но загрижувачко е што државата за некои беше мајка, а за други маќа. Се пожалјаат такси компаниите и туристичките агенции. Во моментот се уште чекаме официјално да биде соопштено какви ќе бидат условите за добивање на било која од понудените мерки. За сега конкретно, че овие 8 месеци додека трае пандемијата не добивме апсолутно ништо, но како што кажавме, се уште чекаме да видиме што и како ќе се случува со понудените предлози и кои ќе бидат всушност условите за добивање на самите мерки или на самите грантови кои што владата предлага да ги даде на туристичките агенции и општо на туристичкиот сектор. Согласно мерката на владата, во такси возилата да се превезуваат по двајца патници, а максимумот на патници да се ограничи на 50% во автобусите, доведе до намалување на профитот, дури до затварање на одредени компании и отпуштање работници. Со почетокот на пандемијата бевме принудени да отпуштиме дел од вработените, односно поголемиот дел од вработените, за жал, броевме некаде околу 24 вработени. Сега после оваа пандемија која што ни се случува се уште, значи имаме само 4 вработени кои што служат едноставно само за да обслужуваат агенцијата. Кризата продолжи во континуитет, бидејќи очекувавме од септември да почнат учениците на школа и сега студентите во октомври, но како и тоа се одложи со онлайн настава, значи веќе не знам, над 50% од прометот и од работата се намали. Туристичките агенции, пак како што ни кажа Русе, се здобиле со ненадминлива штета од 100%, бидејќи неисплатливо е да се организираат тури надвор од државата со намален број на патници. Секој си бара нова работа, се разбира до степен до кој дозволува ситуацијата во која се наоѓаме. Незадоволството се гледа и кај патниците, бидејќи наместо со едно такси да се превозуваат 4 лица, може само двајца. Бидејќи сме ограничени и тоа со 50% од патници. И многу од патниците и не избегнуваат, значи се јавуваат по тројца, четворица, не ги качуваме и сега се јавува и револти во тој дел. Конкретно и од такси компаниите на локално ниво и од страна на Сдруженијето на туристички агенции се поднесени повеќе барања до државата, со цел да им се помогне во овие тешки времиња. Неизвестно е што ќе им се понуди и кои ќе бидат условите. Едноставно, само надежта останува за спас од кризата.